Филмот Сестри на режисерката Дина Дума, кој е македонски кандидат за Оскар во категоријата Меѓународен филм за 2022 година, ја доби наградата за најдобра режија на фестивалот во Белград. Младата македонска режисерка Дина Дума при врачувањето на наградата рече дека е особено среќна што е пред публиката на фест, бидејќи нејзиниот филм е зачнат токму во Белград на фест пред 4 години. Во своето сообштение жирито изјави: режисерката е наградена за својата вештина на водење и на сочување на младите актери и фантастичното раскажување низ објективот. Филмот успеа да раскаже приказна за една доста значајна обштествена тема од нашето време и да поттикне диалог. Филмот Сестри имаше светска премиера на Филмскиот фестивал во Карлови Вари, каде ја освои специјалната награда од жирито во програмата Источно од Западот, а македонската фестивалска премиера беше на фестивалот за филмска камера Браќа Манаке. Ова е прв долгометражен филм на режисерката Дина Дума и кинематограферот Наум Доксевски. Филмот ни открива едно тинејџерско друштво во кое поважно е да се забавуваат следбениците на социјалните мрежи, отколку да се негова нормалното пријателство. Визуелизацијата е една од најсилните страни на овој филм, особено во сцените снимени во водата, а зрнестата структура која доминира во фотографијата со својот ретро шмек како да се спротиставува на дигиталната острина на милионите филтрирани хиперреалистични фотографии од мобилните телефони, кои младите дневно ги објавуваат на социјалните мрежи. Главните улоги во филмот ги толкуваат Антонија Белазелковска, Мија Жиро, Ханис Багашов, Майлинда Косумович и Вериса Недеска. Продуцент на филмот е Марија Димитрова, сценариото го подпишуваат Дина Дума и Мартин Иванов, кинематографер е Наум Доксевски, монтажер Мартин Иванов, сценографијата е на Кирил Спасевски и Симо Бранов, костимите се на Роза Трајческа-Ристовска, шминката на Жанета Димитриевска, музиката на Игор Василев Новоградска, а дизајнот на звук на Ристол Чинов. Сестри е копродукција помеѓу Македонија, Црна Гора и Косово. Филмот се снимаше во 2019 година на локации низ Скопје. Тоа постигнеш со еден клик. Толку. Како курвите?